Во изминатите три дена Штип беше домаќин на над 150.000 гости од државата и надвор од неа. Лепа брена, галија, дивле јагоде беа причина деновиве градот под Исарот да врие како во кошница. За среќа и покрај огромниот број на посетеност, не е регистриран ниту еден инцидент. Имавме навистина одлична посетеност во нашиот град, но пред се мора да кажам дека сѐ функционираше совршено и беспрекорно. Немавме ниту еден инцидент, што е многу важно. Морам да искажам голема благодарност на сите што учествуваа на тој настан, посебно на угостителите кои покажаа еден многу коректен и професионален однос према своите клиенти. Значи, прв пат немаше жалби и поплаки во однос на однесувањето на самите угостители. За сега сѐ уште е непознат бројот на изедени пастрамајлии. Сепак, гостите коментираат дека годинава угостителите целосно се придржиле до унифицираните стандарди. Богатата музичка понуда беше причина градот да биде полн и во текот на денот. Каде се проценува дека имавме над 150.000 посетители на трите вечери, што е многу важно. Корист од оваа манифестација имаше целиот град, вклучувајќи ги таксистите, угостителите, текстилните продавници, нашите бутици, нашите кафичи, ресторани. Годинава Пастрамалијадата се одржа по 11-ти пат.